Почитувани граѓани, по 13 години нашата држава конечно има подобрување во однос на кредитниот рейтинг. Реномираната агенција Fitch го зголеми кредитниот рейтинг на Република Северна Македонија од BB во BB+, со стабилен изглед. Уште една потврда за успешноста на економските политики на владата предводена на социјалдемократскиот сојуз на Македонија. По години стагнација и сиромаштија, економијата расте и се движи во позитивна насока. Од минус 1,8% во последните месеци од владењето на ВМРО-ДПМН, за помалку од две години бруто домашниот производ бележи раст од 4,1% во првиот квартал на 2019 година. За само една година, странските директни инвестиции пораснаа за 260%, што ја прави нашата држава прва во регионот по раст на странските инвестиции. Тоа, почитувани граѓани, е потврдено и во извештајот за инвестициите во светот 2019 на конференција на Обединети нации за трговија и развој. Рекордниот износ на странски директни инвестиции од 624,5 милиони евра во 2018 година и активните мерки за вработување придонесоа стапката на невработеност да падне на историски најниско ниво од 17,8%. Ова не се само обични бројки. Ова се реални, позитивни предвижувања на економијата во интерес на граѓаните и државата. Со известното членство во НАТО и забрзувањето на интеграцијата во Европската Унија, очекувано е позитивните трендови да продолжат, но и дополнително да се интензивираат. Како одговорна партија, остануваме посветени на реализација на мерките што обезбедуваат економски раст, повеќе инвестиции, намалена невработеност и повеќе пари кај граѓаните. Ви благодарам.